Како што е редо, добро утро и од мене, почитувани гледачи. Во последниот дел на утринската програма Ја сакам Македонија, последните час и половина Ја сакам Македонија со отворена дебата на актуелни жешки теми. Ви најавив уште во текот на минатата седмица со кои теми ќе се занимаваме, кои теми ќе бидат актуелни. Во мојава емисија се разбира со тоа и сето на што ќе се случува актуелно во политиката, во општеството, економијата, ете убави работи се случуваат и во спортот. Но не е се така розово, барем како во спортот, некако ни трна во повеќе спортови, но во политиката е жешко. Едно темите која што ја ветив за ова работна недела, дека ќе ја дебатираме, ќе ја дискутираме со ваши јавувања, со мои гости, токму онаа тема која што веројатно најмнога засега во овој момент македонската јавност, тоа е најавата за потпишување на тој фамозен и невиден засега за пошироката јавност договор за добро соседство помеѓу Република Македонија и Република Бугарија. На оваа тема, покрај ваши прашања, ставови и идеи, ќе дискутираме овие час и 15 минути со мојот денешен утрински соговорник, господинот Антонио Милошовски, поранешен министер за надворешни работи на Република Македонија, актуелен пратеник на ВМРО ДПМН. Добро утро. Добро утро. Благодарам за поканата. Да, ви благодарам што одвоивте време вака рано наутро да позборуваме малку на оваа, би рекол, навистина актуелна тема. Ова не се вести, не се брза, имаме доволно време малку од повеќе аспекти ова да го разгледаме. Мислам дека ќе биде одлична можност, особено за пошироката јавност да биде запознаена токму со овие процеси кои што сега се случуваат во Македонија. Оно што мене прво вака како прашање ми паѓа на памет, Милошовски, е постојано овие последни 2-3 недели се зборува во форма на добар сосед, добар сосед, добар сосед. Каков сосед досега беше Република Македонија и што значи добар сосед? Па, вака, моето мислење, кога имате сосед со кого имате еднаков статус, например, Македонија и Србија не се членки ниту на НАТО, ниту на ЕУ. Македонија и Косово не се членки ниту на НАТО, ниту на ЕУ. Македонија и Албанија не се членки на ЕУ, иако Албанија е членка на НАТО. Но кога имате сосед кој што има статуси во двете организации, како што се Грција и потоа стана и соседна Република Бугарија, тогаш веднаш се поставува прашањето од статусна гледна точка, дали соседот кој што е кандидат за членство во ЕУ е доволно добар или не е добар. Односно, според мене, Грција од самиот почеток, а потоа со одредена измена на политиката и соседна Република Бугарија, го злоупотребуваат статусот на членка на ЕУ, за да наметнуваат норми што значи добар или помалку добар сосед. Инаку добар сосед што значи? Македонија 27 години е независна држава, никогаш не сме имале територијален проблем со Бугарија или со Грција, никогаш не сме имале безбедносен инцидент на граница, никогаш не сме имале организирани групи од македонска, од бугарска или од грчка страна кои што прават проблеми на соседната територија. Економијата се унапредува, меѓучовечките односи се добри, трговската соработка тече и сметам дека Македонија ги исполнува сите оние нормални потребни параметри за добар сосед со своето обкружување. Толкувањето на политичарите, зависно од тоа дали се наклонети повеќе или помалку кон одредена македонска влада, гарнитура или кон самата држава, е нивно прашање. Но параметрите на економија, политика и безбедност покажуваат дека Македонија има нормални соседски односи со своите 5 соседи. Дали добар сосед по дефолт мора да значи некаква си попустливост во наша зборувам ситуација или тоа во Европа би го рекле прагматичност, би го нарекле добра волја, би го нарекле взаемно почитување и разбирање? Добар сосед значи да се има взаемно почитување, на тоа да биде на рамноправна основа. Ако ние сме добри соседи, ја уважуваме културата на соседна Бугарија, нивниот јазик, нивната традиција, нивните интереси, приоритети и слично, тоа значи дека и од Република Бугарија би очекувале исто да имаме уважување на нашата култура, на нашиот јазик, на нашата традиција, на нашата посебност и на нашите национални интереси. Значи, два соседи, ако сакаат да имаат долгорочно пријателство и соработка, треба да имаат взаемно почитување и рамноправност на еднаква основа на двете страни. Ако било кој сосед се наметнува со силата или со статусот врз другиот сосед, може да се постигне некој краткорочен ефект, но долгорочно тоа нема да биде применливо, одржливо и на крајот од криштата нема да му помогне
на угледот на тој сосед кој што се наметнува во земјата каде што сака постигне одредени ефекти. Но во секој случај, попустливоста по дефиниција не значи дека вие ја добивате симпатијата на вашиот сосед. Тоа Македонија најмногу може да го посведочи со својата политика од 91 година наваму. Значи, секогаш кога имате се поголема попустливост кон еден сосед, еве на почетокот се почна кон соседна Република Грција, тогаш секој од другите соседи ја гледа таа попустливост како ваша национална одлика и бара повеќе и уште и тука веќе тешко е да се направи да се повлече границата помеѓу попустливост и прагматичност. Затоа треба во Македонија тоа што нам ни недостига, а што го имаат соседите како Бугарија и Грција, е внатрешна национална кохезија по однос на некои национални прашања. Да се каже дека ние, например, со СДСМ или со друга или трета или четврта политичка опција имаме разлики во економија, во образование, во инфраструктура, во енергетика, но по однос на националните прашања за државата дека имаме еден минимален консензус. Тоа што јас сметам дека не недостига во изминативе речиски декади. Бевте 11 години на власт, зошто не се обидовте заедно со опозицијата, ете тие така наречени црвени линии, докаде може државата да попушта да дава, не ги направите? Па мислам дека во еден дел и успеавме. Во кој дел? Се сеќавам во дел на референдум евентуално. Да, точно за тоа 2006 година ние како политичка партија пред додима на изборите во нашата изборна програма вметнавме дека решавањето, евентуалното конечно решение помеѓу Македонија и Грција за тој наметнат спор не би требало да биде решение на политичка елита, на една мала група на влада или собрание или таков естаблишмент, туку тоа мора да има верификација или одобрување или одбивање од страна на граѓаните како носители на суверенитетот на државата. И ние 3-4 години бевме жестоко критикувани и од СДСМ и од други актери дека тоа не е добро, дека тоа е популизам, дека тоа е давање на некоја одстапница и изложување на народот на носење на некои одлуки, но потоа со аргументи, со дискусија и со самото одобрување од јавноста на таквиот потек и СДСМ после извесен период, после 3 или 4 години, го усвои тоа како и своја платформа и денес референдумот е нешто што неминовно ќе биде дел од механизмите кои што ќе значат одобрување или отфрлање на било какво компромисно решение со соседна Грција, така што успеваме полека, иако мора да признаеме дека сме помлада демократија и дека кај нас политичката култура на меѓусебна комуникација на најголемите политички партии се уште не е издигната на ниво на кое што е во денешна Австрија, Германија или други посериозни демократии кои што веќе прележале некои детски болести и виделе дека интересот на државата треба да предничи пред интересот на партиите. Така, вие бевте министр за надворешни работи, бидејќи имаме време, би сакал да се навратиме на почетоците. Добар дел гледачите можеби веќе не се сеќаваат. Зошто и кога почна Македонија да преговара со Бугарија за така наречен договор за добрососедски односи? Од кога Македонија и дали морално е тој договор да го имаме за нашите евроинтеграции? Како прашање кога почна се намет? Договорот за добрососедство и соработка со Република Бугарија како предлог текст и како идеја почна да се споменува 2009 година од страна на официјална Софија. И сметам дека беше последица на две работи. Прво, на тоа што Грција, како земја членка на ЕУ, со своето членство во ЕУ почна да наметнува своји услови кон Македонија. И се гледаше дека тоа им проаѓа и дека тоа не е одбиено од страна на Брисел и дека таквиот притисок преку својот статус успева да го преточат во некој притисок или барање кон Македонија. Тоа беше првиот, мислам, мотив и лекција за официјална Софија, дека и тие треба да го следат својот пример. И втората работа која што веројатно ги мотивираше беше самото нивно добивање на статус членка на Европската унија во 2007 година. И тогаш една група на бугарски академици, интелектуалци и политичари издадоа еден памфлет во кој што беше запишано Бугарија има предност со членството на НАТО и ЕУ пред Македонија и ние би требало таа предност да искористиме и да наметнеме одредени барања кон Македонија, за да може Македонија да ја ужива нашата поддршка за членство во ЕУ. Се разговараше за тој документ посериозно од 2011, 12 и 13 година,
но Македонија никогаш не брзоплето да направи нешто само да има договор заради договор. Бидејќи сега имаме една квалитативна разлика. Во 1999 година помеѓу Скопје и Софија се подпишала декларација за соработка и пријателство. Сега се сака таа декларација да се преточи во договор, но истата и да се прошири по опсегот на барањата. Квалитативната разлика е кога имаме декларација за добрососедство, тоа е еден джентлменски договор, еден фер плей кој што треба да се почитува. Упатство, препораки за една политичка волја на добро однесување и почитување. Но кога имате договор, тоа е веќе меѓународно правна обврска. И исполнувањето или неисполнувањето на таквиот договор, доколку го подпишете, значи повлекува и ваша одговорност. Утре може да бидете санкционирани, тужени или што и да е, и давате на другата страна правен документ преку кој што може да ве повикува на одговорност за примена или непримена на истиот, согласно толкувањето на едната страна. Така, ова е само вовед во денешната тема, цели 60 на минути, ќе имаме и простор за прашања од нашите гледачи, иако во оваа дебата не сме еднакви партнери, вие сте го виделе договорот, а јас не го имам видено договорот, но се надам дека малку повеќе заедно со останатата јавност ќе дознаеме околу него. А вам, почитувани гледачи, ви предлагам за време на вестите да се јавувате на 023-116-566 со ваши прашања до мојот денешен соговорник, кои што ќе бидат запишани и поставени од мене, за да имаме подинамична дебата. Им благодарам на колегите од информативната редакција, од временската прогноза. Се враќаме ние со дневен ред, а на дневен ред денес е договорот за добрососедство, што Македонија и Бугарија треба да го потпишат за празникот Илиден. Мој гостин е пронешниот министер за надворешни работи, актуелен пратеник на ВМРО ДПМН Антонио Милошевски. Уште еднаш потсетувам, почитувани уважени гледачи, ваши прашања може да поставувате на 023-116-566. Ке има простор од дел од прашањата да бидат поставени во мојава емисија. Затоа повелете и вие со ваши прашања. Господин Милошевски, од 2009 Бугарија појави интерес за ваков договор, што значи не е нова тема. Може би не изгледа дека 2009 еве каде, но добри 8 години имаат поминато. Зошто едно од првите работи на новата влада, зашто токму сега се брза да се направи овој договор, добрососедски договор, ако се има предвид дека имаме многу други пречки за влез во Европската унија и НАТО. Моја претпоставка е затоа што политичарот кој што е поразен дома, најчесто е поевтин надвор. И мислам дека сегашниот премиер Заев сака да се покаже како политичар кој што решава проблеми. И нема проблем ако некој недоразбирање или спор биде решен долгорочно и на рамноправна и одржлива основа. Но проблематично е ако вие со еден сосед решавате спор во кој што вам ви е поважно времето на решение на спорот од квалитетот на самото решение. И затоа, после она што го видовме, како презентиран документ на затворената седница на Собраниската комисија за надворешна политика, видовме дека текстот на договорот има навистина сериозни суштински слабости. И затоа цениме дека подпишување на таков договор во таква форма може краткорочно да има за последица тапкање по рамо на сегашниот премиер од одредени меѓународни фактори и нормално големо задоволство во Софија. Но за Македонија тоа ќе биде еден договор кој што со годините на самата примена и спроведување на договорот нам ќе ни создава повеќе главоболки отколку добрососедски односи. И може да подпишете колку сакате договори за добрососедство, самиот договор не гарантира дека сите прашања се затворени. Напротив, во самиот договор не се споменува ниту еднаш македонскиот народ. Ќе зборуваме за самиот договор, сакав малце повеќе да задржиме на итноста на решавањето. Дали може би новата влада сака да ја покаже евентуалната ваша неспособност 9 години, бидејќи ви рековте подобре поважен е квалитетот на договорот отколку времето, но 9 години е голем, 8 години е голем период, а вие немавте никаков напредок во однос на договорот со Бугарија. Напредок имаше по однос на договорот во одредени моменти кога министер за надворешни работи беше колегата Никола Поповски, пред 2-3 години дури имаше и
приближување на одредени ставови кои што беа поволни за македонската страна. Но во Бугарија имаше одредена мала политичка криза, смена на власта, привремена техничка влада, потоа нови избори, потоа се случи политичката криза во Република Македонија и тоа беа објективни пречки кои што оневозможија, да кажеме, финализација на таквиот поповолен текст да биде преточен во договор. Сега, прашањето дали со склучувањето на овој договор на 1. август Македонија ќе отпочне преговори за членство со Европската унија или ќе стане членка на НАТО, одговорот е краток. Нема. Но не сака ли новиот премиер да покаже дека он е проевропски, ако првите чекори му се добро соседство, претходната влада не била проевропска, не била за добро, не сака ли да се промовира себе си во човек кој што брзо решава проблеми? Може би тоа е целта, да покаже господинот Заев имидж дека е поинаков од другите и дека тој по секоја цена ќе гледа да направи некакви отстапки кон соседите, а за тоа да добие пофалби од меѓународната заедница. Но проблемот е што меѓународната заедница нема суштински, како да кажам, сознанија или не е во таа положба таа да го поднесува спроведувањето на еден подпишан договор. И затоа моето мислење е дека Бугарија и владата нивна легитимно, добро се држи и си ги штити своите интереси во она што го видовме како предлог текст на договорот. Но за жал, нашата влада повеќе брза да го потпише овој договор, отколку што вложува напор да го подобри текстот. И она што го забележавме ние е дека нам ни беше представено дека овој договор е се уште во фаза на преговарање, дека е предлог текст кој што може да се подобрува и дека затоа Заев доаѓа во Собраниската комисија за надворешна политика за ние да дадеме препораки. За следниот ден да биде демантиран од бугарската министерка за надворешни работи, која што вика тоа е затворен текст, нема проговори, тоа што сме го предложиле како текст, тоа ќе го подпишеме и нема веќе подобрување или изменување на текстот. И ние гледаме дека има еден обид за манипулација со македонската јавност, дека за тој текст се уште се преговара, а од друга страна гледаме од бугарската страна еден триумфализам за тоа што се задоволни од тоа што го постигнали бидејќи е во нивен интерес. И затоа цениме дека брзањето да се потпише овој договор ќе биде на штета на нашата држава. Ајде сега конкретно за договорот. Прво, во нашата понова историја не многу пати сме биле сведоци на такви затворени седници. Договорјаните не ни знаат за што се работи и какви се тие безбедносни мерки да мора да биде затворено меѓу вас, премиерот да ви ги соопшти само на членовите на комисијата ставките од договорот. Подсетете ме, не знам кога последен пат такво нешто се случувало со да биде затворено за јавноста или за... Мислам дека најчесто биле седниците отворени, бидејќи немало многу работи кои што владите ги криеле од јавноста, но очигледно е дека овој пат владата инсистираше на тоа за седницата да биде затворена. Што значи тоа? За да има седница на една комисија мора да има материјал на седницата. Материјалот на седницата може да биде од отворен или затворен за пошироката јавност да знае, затоа ја прашувам. Може да биде материјалот од отворен или затворен карактер, а за тоа одлучува тој кој што го предлага материјалот. Во овој случај владата предлага материјал, договор за добрососедство Македонија-Бугарија и владата на затворена седница на самата влада донела одлука да го класифицира материјалот, тој документ како државна тајна, строго доверливо. И само владата е таа која што може да го декласифицира и да го обзнани пред јавноста. Затоа ние немавме поинаква можност, освен да одржиме затворена седница, бидејќи на тоа инсистираше институцијата која што го поседува овој договор. И се уште во моментов, во собранието нема ниту еден примерок од овој договор, нам ни беше презентиран, копиите потоа беа земени, и единствено владата на Република Македонија и Министерството за надворешни работи го имаат овој договор и доколку имаат желба, можат да го покажат на јавноста. Ние сметаме дека пред да биде потпишан договорот, добро е јавноста да знае за што станува збор, бидејќи од она што го видовме, гледаме дека ќе има договор со кој што јавноста нема да биде задоволна, а и Македонија нема да ја постигне саканата цел. И тоа е клучното прашање. Добро, што видовте и како член, колку вие можете, согласно законот, да навлезете во детали од самиот договор? Пример, јавноста не знае тој договор дали една страна, 5 страни, 10 страни, колку членови има, дали е тоа навистина обемен,
содржаен договор, дали е само памфлет некој. Буквално еве, јавноста ништо не знае поврзано со договорот. Не е преголем договор и ние веднаш после седмицата... Што вие смеете во суштина да зборувате од содржината? Тоа го кажавме и на самата пресконференција после одржаната затворена седница на Комисијата за надворешна политика. Ние забележавме 5 суштински недостатоци во текстот на договорот, за кои што дадовме 5 препораки за подобрување на истиот текст. Доколку владата смета дека тоа треба да биде договор постигнат со национален консензус. Ние сметавме дека во тој договор треба, макар еднаш, макар и символично, да биде споменат македонскиот народ како конститутивен народ на оваа држава. Ако веќе склучуваме договор за пријателство и добрососедство со Бугарија, тогаш добриот сосед од таа страна би требало во најмала рака да направи едно цивилизацијско, европско, како што доликува на 21. век, признание за посебноста за македонскиот народ кој што живее од оваа страна. Втората забелешка беше за формулацијата заедничка историја. Во тој договор постои таа формулација и ни една друга, а ние сметавме дека е многу подобро да има формулации кои што ќе бидат дел од заедничката историја на двата народи, на македонскиот и бугарскиот, како и нивните посебни истории како посебни народи. Третата забелешка беше формирањето на Комисијата за надзор и ревизија на историски и образовни текстови. Значи, договорот предвидува формирање на историско-образовна комисија која што ќе се занимава со македонските учебници, со македонските медиуми, со македонските настани, херои, историја и слично. И еднаш годишно ќе издава извештај за тоа што забележала како недостаток. Тоа значи дека утре комисијата составена од мешовите членови нам ќе ни укажува дека некои херои кои што сме ги славеле, дека можеби не треба или дека се треба да правиме измени на текстовите учебниците. А од друга страна ние нема да имаме можност истото тоа да го побараме од другата страна. Следната забелешка беше формирањето на комисијата за надзор и спроведување на овој договор. Тоа ќе биде меѓуминистерска комисија. Таа меѓуминистерска комисија ќе одлучува колку договорот се применува или се спроведува. Тоа што значи? Тоа значи дека може утре субјективно мислење на еден министер во таа комисија, да речеме од бугарската влада, да каже дека не е задоволен од спроведувањето на договорот по тие и тие точки во образование, прославување, чествување или што и да е друго, или односот на медиумите, критика или што и да е на тема поврзана со Бугарија, и да каже дека ние токму заради таквото неспроведување ќе го блокираат 5-то поглавје, 10-то поглавје, 20-то поглавје за преговори за членство со Европската унија врз основа на правно обврзувачки договор. И последната забелешка беше суштинска, односно недостаток во самиот текст на договорот, неговата асиметрија. Во договорот сите обврски, рестрикции се наменети за Република Македонија. Ние мора да даваме, да спроведуваме, да правиме концесии, додека сите повластици и, како да кажам, придобивки од договорот припаѓаат на Република Бугарија. Таквата асиметрија во самиот договор ние сметаме дека е сериозен недостаток. И затоа кажавме дека за ваков договор, еве гледаме сега кон истото барање се придружи председателот Иванов, кога и тој го увидел текстот, затоа што имал средба со министерот за надворешни Никола Димитров, ја повикува владата да го обзнане. На крајот од краиштата, ние тоа го споменавме и пред господинот Заев. Тој беше тој што тврдеше дека претходната влада била недемократска и дека била режим и дека била автократска и дека криела многу работи од јавноста и не дозволувала дебати, а дека тој ја донесол слободата и демократијата и дека ќе отвори дебати. Ако навистина верувал во тие принципи кои што ги изборел, а не се само голи фрази, нека го покаже договорот пред да го потпише. Затоа што откако ќе го потпише договорот, тоа јавноста треба да го знае. Нема можности за измени. Согласно уставот и законите, потпишан меѓудржавен договор. Собранието може да не го ратификува. Собранието може да не го ратификува, но не може да го измени. Но јас мислам, од неговиот настап и настапот на коалиционите партнери ДУИ и Алијансата на албанците на Зијадин Села, дека СДСМ е спремна ратификацијата да ја помине со 61 или 62 пратеници. Така, имаме многу прашања од гледачи, дел веќе ги одговоривте, детално задржате на тие 5 точки, има такво прашање, кои се тие 5 точки на кои ВМРО ДПМН има сериозна
забелешка, веќе ги кажавте. Едно прашање кое што ќе надополнам јас исто од гледач. Вели, зошто не го објавувате тој договор, бидејќи го имате, а сте заштитени со пратеничкиот имунитет, а тој договор се третира како државна тајна? Морам да објаснам дека јас би го надодел само прашање, да се извинувам. Сепак, вие сте победничка партија кај мнозинството македонски граѓани. Тоа ви дава малку и поголема одговорност, иако сте де факто опозиција, да малку повеќе на македонски граѓани ги информирате за овој договор. Со овие 5 забелешки информиравме многу. Но вистината е следна. Ниеден пратеник во собранието во писмена форма не го поседува тој договор. Затоа што беа донесени само 6 примероци и истите потоа беа земени од страна на премиерот Заев. Значи, тој немаше ниту доблест да остави писмен примерок, барем еден во собранието на Република Македонија. И во моментов, договорот го има само владата и само Министерството за надворешни работи. За разлика од тоа, во соседна Бугарија, во собранието, во нивната архива, договорот е архивиран и секој пратеник со својата легитимација може да појде и да го разгледа договорот и да си извади одредени забелешки кои што му требаат. И затоа нам самото држање на овој договор во толкова голема тајност ни остава уште поголем сомнеж дека се работи за договор во кој што има недостатоци, кои што се сакаат да се сокријат. И она што сакам да го споменам исто е дека за жал откако ќе се потпише договорот, било која дебата нема да биде продуктивна и нема да може да вроди со плод за видоизменување на тој договор. Затоа е подобро да има јавна дебата пред потпишувањето, не мора да има дебата со нестручна јавност. Нека има дебата со стручна јавност, со историчари, со луѓе од образование, со луѓе од дипломатија и политика, нека ги дадат своите забелешки. Нормално е дека македонските граѓани би сакале да дадат свој придонес за доброто на својата држава. Никој нема против корисни и продуктивни договори со соседите. Но зошто Македонија да биде таа која што ја витка кичмата во наводници и секогаш да прави одстапки кои што на крајот не носат до крајното решение, туку само создаваат други отворени прашања. И затоа викам, потпишувањето на овој договор со сигурност ви тврдам нема да ја отвори за Македонија вратата за влез во НАТО, ниту пак следниот ден Македонија ќе ги отпочне преговорите за ЕУ. И мислам дека ќе биде залудно потрошена енергија, каде што официјална Софија од свој интерес ќе си покаже еден триумфализам и ќе си го представи тоа како свој успех, затоа што се заложиле договорот да биде во нивна предност, а ние ќе бидеме страната која што повторно ќе има еден комплекс и една фрустрација на потпишување на договор кој што нам не ни носи голема полза. Добро. Уште некои прашања од гледачите. Дали се брза со овој договор со Бугарија да се спроведе препораката на американскиот конгресмен, он несреќна изјава што беше дадена во Албанија да се подели Македонија меѓу Бугарија и Албанија како интерес. Едно прашање кое што можеби не е за вас, но еве да го прочитам. Питу Гули, дали е Македонија, зошто председател на Крушевска република нема споменик, но сете пак во историски контекст е и двете прашања. Прво, по однос на територијалниот интегритет на Македонија, мое лично мислење е дека Бугарија како сосед и како држава која што прва ја призна независноста на Македонија, нема интерес тоа да биде пореметено. Ниту пак такво нешто се забележува во овој договор. А по однос на Крушевската република или Линденското восстание и слично, ние немаме против да имаме гости кои што би биле наши почесни гости на оваа прослава на најголемиот македонски празник. Но историски гледано, ако ги гледате и читате спомените на сите македонски дејци кои што учествувале во Линденското восстание, сите се труделе од петни жили да ја зачуваат автономноста и автохтоноста на тоа восстание, како оригинално, изворно и автохтоно македонско восстание. И затоа сметам дека споделувањето на ова восстание со било кого само ќе го наруши тој автономен капацитет кој што многу наши претходници и дејци се труделе да го изградат како пиедестал на македонскиот зачеток на државност. Но добро, се поизвестно дека тој договор, барем според најавите и планот, сепак ќе биде потпишан. На 1 август се очекува во главниот град на Македонија да присуствува владина делегација од Бугарија со Бојко Борисов. За 2 август во Крушево предвидено е да се обрати за вас нелегитимно избраниот представител на собранието Талат Џафери. Она што мене вака граѓански ме интересира. Очекувате ли провокации
можни инциденти, незадоволство, немири, во која насока вие како пратеник, но и пратеничка група ВМРО ДПМН ќе делува, бидејќи за 2 дена тоа некако му се многу пака собрано, нарази кажано, интересни настани на интересни места. Моето мислење е следно. Премиерот сегашен, кој што тврдеше дека донел слобода во државата, на најголемиот празник за четокот на слободата за Македонија, Илинден, нема да биде во државата и нема да се обрати на народот. Тоа е еден чин на бегање од народот. Втората работа е што самата влада, на негов предлог, донела одлука господинот Џафери, Талат, да се обрати на Мечкин камен во Крушево. Имајќи го предвид неговиот нелегален избор во собранието и целата тензија што се создаде околу тоа и се уште трае, сметам дека одлуката на владата Талат Џафери да биде главниот говорник во Крушево е еден обид да се иритира чувството кај просечниот македонски граѓанин, да се предизвика незадоволство, револт или фрустрација. Може би и со намера тоа да доведе до одредени несакани инциденти. Затоа јас како пратеник не чувствувам ниту потреба, ниту желба да бидам присутен на таков настан во Крушево, каде што ќе се обрати, според мене, еден нелегално избран човек кој што се представува како пратеник, кој што се представува како претседател на собрание. И апелирам до сите македонски граѓани да не наседнуваат на било какви провокации, бидејќи било каква провокација или инцидент ќе оди само на штета на македонскиот народ. И повторно некој ќе го обвинува македонскиот народ дека е насилен, дека е нетрпелив, дека непопуслив, дека е тврдоглав и дека предизвикува некакви затегнати состојби во сопствената држава. Знам дека ова за многу македонски граѓани представува оправдано иритирање и иритација една која што оправдано ќе ги засегне, ќе ги испровоцира голем дел на македонски граѓани, но да не се влегува во замката на било какви инциденти кои што можат дополнително... Според вас може ли да има инциденти? Бидејќи зборувате за лични ставови во однос на прославата на Илинден, внимателно ве слушам, очекувате ли претседател на собранието да ги поздрави во Крушево на албански јазик, во духот на проевропската иднина на Македонија, присутните во Крушево? Не би знаел какво ќе биде обраќањето на кои се вашите очекувања? Талат Џафери, но моето очекување е дека не би ја пропуштил шансата тоа да го направи и на неговиот мајчин јазик. Но проблемот е што овој пат, во оваа година, така една свежа рана, која што државата и народот ја почувствува и ја поднесе со неговиот нелегален избор, не би требало да биде аргумент и мотив тој да биде главниот говорник на главниот настан за Илинденската прослава. Мислам дека е тоа едно нефер однесување од страна на владата која што донела таква одлука Џафери да биде главниот говорник во Крушево. Има ли капацитет ВМРО ДПМН сега, после сите случувања што се, за жал, несекни во собрание, да ја држи работата под контрола овие жешки денови со доаѓањето на Бојко Борисов, подпишувањето на овој договор, прославата во Крушево? ВМРО ДПМН има капацитет. Ние имаме... Бидејќи имате одговорност, тоа сакам да кажам, огромна одговорност. Имаме 51 пратеник. Се што можеме да направиме, да употребиме како механизам, деловнички, законски и политички, ние ќе го направиме за да ги заштитиме интересите на луѓето кои што за нас гласале. Но треба да се има една работа во предвид, дека со 51 пратеник не можете да надгласате 62 пратеници. И ако некој решил да го подпише договорот со Софија, дека тоа може и да го направи. И дека ако коалицијата на СДСМ и Зијадин Села решила да направи ратификација на тој договор, ние можеме да изложиме една сериозна критика, да ги употребиме сите деловнички можни процедури, но на крајот од денот ние, доколку не бидат вклучени нашите сериозни забелешки за подобрување на текстот на договорот, ќе бидеме против таков договор. Добро, една од главните забелешки на тогашната опозиција, додека вие бевте на власт и на Европа, дека премногу ВМРО ДПМН се занимава со минатото. Меѓутоа сега гледаме на сосема друга приказка. Еден од
главните аспекти на овој договор за добрососедство е токму минатото, не еднината. Бугарија инсистира со овој договор да го расчисти нашето така наречено заедничко минато, кое што долго време било и е камен на стопнување. Како од една страна е проблем кога Македонија се занимава со своето минато, од друга страна земја членка на Европа не е проблем да инсистира минатото да биде решено во еден добрососедски договор. Моето мислење е дека договорите би биле попродуктивни ако ја третираат еднината. Ако влеземе во дискусии и спорови за минатото, нема да ја видиме перспективата на еднината. И на крајот на краиштата, ако збориме за 21. век, и ако збориме за почитување помеѓу народите, без разлика какво било минатото и кое е толкувањето за етногенезата на едниот или другиот народ, на бугарскиот, турскиот, македонскиот, грчкиот, српскиот или кој да е народ на Балканите. Најважното е взаимното почитување и признавање. Ако може Србија да подпише договор со Црна Гора на српски и црногорски јазик, тога зошто да не може Бугарија со Македонија да подпише договор на бугарски и македонски јазик? Во договорот предвидена е клаузула која што пишува македонски јазик согласно Уставот на Република Македонија. Што значи тоа? Дека македонскиот јазик постои само заради Уставот. И ако го нема Уставот, не постои јазикот, или таму каде што не важи македонскиот устав, таму не постои македонскиот јазик. Тоа е едно омаловажување во 21. век да не признаете посебност на еден јазик. Ако може Норвешка и Шведска да подпишуваат договори на шведски и норвешки, се признаваат Словачка и Чешка, тога зошто да не можеме и ние да го следиме тој пример. И најдобар начин за подобрување на угледот и на имиджот на соседна Република Бугарија во Република Македонија кај нашите граѓани и народ е признавање на реалноста, на постоењето на посебноста на македонскиот јазик и македонскиот народ. Тоа би било европско однесување. А сега ние да правиме договор за да утврдуваме кој бил цар Самуил, кои биле неговите синови, што мислеле, кој што направил во 15-тиот, 16-тиот, 18-тиот век, тоа навистина ќе отвори само непотребни дебати и многу добро платени тезги за некои луѓе кои што се занимаваат со историски проблеми. Имам интересно прашање од гледач, или дали ВМРО-ДПМН не смета дека треба да го напушти парламентот, затоа што како представник на мнозинскиот народ не се прашува за ништо. Доколку ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија го напуштат собранието и го бойкотираат, најзадоволни ќе бидат оние кои што ги изгубија изборите. Тогаш ние ќе го изгубиме корективот кон власта кој што сега реално до некаде го имаме во раце. Може би не можеме да смениме се и да блокираме се или да попречиме се, но можеме да бидеме гласни и да наметнеме или да отвориме одредени теми. ВМРО-ДПМН еднаш направи таква грешка, тоа беше во 1994 година, кога го бойкотираше собранискиот состав и од 1994 до 1998 се случија најштетните договори со Грција, за знамето, со приватизација, транзицијата, затворени фабрики и навистина тоа беше една политичка грешка што се бойкотираше собранието. Ние сметам сега како победничка партија на изборите и најрепрезентативни представници на македонскиот народ, но и на коалицијата во која што имаме и турци, и роми, и срби, и власи, и бошњаци и други, мислам дека треба да бидеме таму каде што сме платени и одбрани да работиме. ВМРО-ДПМН ќе го одработи својот мандат во интерес на она што граѓаните не гласале. Добро, да го искористам вашето присуство како поранешен министер предсе за надворешни работи, добар познавач на состојбите, малку и околу другиве соседи, ако ми дозволите. Сепак овој аранжман со договорот за добрососедство со Бугарија е малку поголема, поширока слика. Една од првите изјави средби на новата влада беше токму со Атина, со Грција, нивните оптимистички, би рекол, кај народот и добар дел убаво помина најави дека сепак Македонија ќе влезе во НАТО и под привремената референца дека ќе створат добри односи со нашите соседи, она што вам, да речеме, условно не ви успеваше изминатиот период. Иако потоа дојде еден ладен туш од Грција, јасно кажа сите представници дека без договор зимето нема ни да помислат да дозволат влез во НАТО. Како гледате на ова, да би рекол, некакво додворување завиено во некои европски принципи кон Грција?
Деновиве само да подсетам и вас и јавноста веќе се зборува за конкретни мерки, менување на името на аеродромот во знак на добра волја од страна на Македонија. Мислам дека секоја нова влада носи со себе ентузијазам и смета дека дипломатијата, политиката, економијата, сите работи почнуваат со неа и сака тој ентузијазам да го преточи и да го префрли како јавно расположение. Но едно е ентузијазмот и желбите, а друго е реалноста. Кој не ја познава доволно Грција и грчката политика, тој може да се залажува дека постојат лесни решенија. Новиот министер најави една офанзива на шармот кон официјална Атина. Таа офанзива на шармот доживеа неуспех после првата посета. Тој појде за да отвори врати и да каже дека Грција треба да има добар сосед и затоа треба да ја одблокира Република Македонија за членството во НАТО и во Европската Унија, а доби порака дека без менување на името Грција нема намера тоа да го направи. Од друга страна, гледаме дека и господинот Заев дава изјави дека Македонија под привремената референца може да биде поканета за НАТО. Ние тоа го добивме како легитимно право со пресудата од Меѓународниот суд на правдата во Хаг. И таа пресуда најдобро покаже и верификува дека Македонија била добар сосед, затоа што за цело време на рочиштето, каде што ги изнесувавме аргументите, ние од наша страна и Грција од своја страна, Грција не обвинуваше за спомениците, за овој потек, за аеродромот, за друго, за трето, за четврто, за иридентизам, за територијални претензии. Но судот ги утврди фактите и судот кажа: тие наводи се нерелевантни, тие наводи се неосновани. Македонија се однесувала bona fide, се однесувала во добра волја и имала добар пристап кон Грција. Затоа моето мислење е дека ваквите, условно кажано, пораки од Атина, кои што се цврсти и кои што не омекнаа со офанзивата, така наречената дипломатија на шармот, се само резултат на изјавите кои што сегашниот премиер до пред некоја година ги даваше дека Македонија треба да ја свитка кичмата. Ако вие давате такви изјави и тоа го знае вашиот сосед, тогаш вие му давате аргумент дека тој не треба да попушти. Вие му давате аргумент дека вие сте спремен да попуштите и да ги повлечете вашите барања. И ако направите една отстапка, ќе ви побараат друга. Ако ја свиткате кичмата малку, ќе ви побараат да ја свиткате многу. И затоа мислам дека таквиот однос на сервилност со цел да се допаднете на некого по секоја цена, значи дека долгорочно вие ги рушите своите преговарачки позиции како Република Македонија и стигнувате до полоши договори. И затоа мојата проценка е дека ваквото однесување на попустливост по секоја цена, за да се допаднете на меѓународниот фактор, на Македонија нема да изгради подобри позиции за отпочнување на преговори за членство во ЕУ или за покана кон НАТО. Од друга страна, ние како ВМРО-ДПМН, како влада која што го доби спорот против Грција, каде што 15 суди едногласно беа. Но тоа не вредеше многу во реалноста, реално. Тоа во секој случај е нешто што покажува дека таму каде што владее силата на аргументите, а не аргументот на силата, дека Македонија може да победи. Веројатно вие тоа и пред тоа го знаевте пред пресудата. Ние пред пресудата... Дека кај што има сила нема правда, веројатно го знаевте. Пред пресудата, навистина, не знаевме. Пред пресудата... Ви бевте директно вклучен во... Бев директно вклучен, ја застапував Република Македонија. Имаше многу скептици во Република Македонија, кои што викаа секогаш кога меѓународни институции решавале за Македонија на зелена маса, како што е да кажеме Меѓународниот суд на правдата, Македонија историски има меморија на губитник. Но ние за прв пат добивме еден правен, политички, државен спор но само ако не изутеха реално. Во пракса. Во секој случај, доколку има заедничка позиција во Република Македонија помеѓу власта и опозицијата, дека таа судска пресуда треба да се почитува и доколку кај пошироката меѓународна јавност се изградат сојузници кои што би дали поддршка на таквата пресуда, ние можеме да очекуваме и спроведување на истата. Барем да се добие покана за членство во НАТО согласно пресудата. И ние како политичка партија, доколку сегашната влада и покрај тоа и покрај начинот на кој што дојдоа на власт, доколку тие успеат да издействуваат Македонија да биде поканета согласно пресудата од Хаг
за членство во НАТО, ние ќе дадеме поддршка. Но доколку тие сметаат дека со виткање на кичмата, менување на име и нешто друго, дека тоа треба да биде начинот на кој што ќе треба да се изоди тој пат и да се сруши достоинството на цела нација, ние не сме сигурни дека ќе се постигне добро решение. Господин Милошевски, мора да се најде решение. И сите сме свесни во оваа држава дека доколку сакаме, а мнозинството граѓани според сите анкети очигледно сакаат, иако тоа сакање се повеќе и повеќе се топи реално, меѓутоа поголемиот дел од граѓаните сакаат во Европска унија и во НАТО. Добро дел од граѓаните кои што сега ве слушаат ќе речат па да, но добро, и ВМРО ДПМН не сака во НАТО, но не сака да преговара, не сака да попушта, не сака да биде попустливо и до каде тоа ќе води. Тапкаме во место, тоа со ние нели вечни изговори на добар дел од луѓето дека сакаме да имаме европски граѓани, но при тоа да не попуштиме. Мора да се попушти, веројатно. Република Македонија е земја која што во изминатиот период покажала дека има капацитет да постигнува решенија. Например, имавме и спор со Србија и Косово по однос на демаркацијата на границата. Спорни беа тие прашања, се работеше исто така за жешки теми, но се постигнаа решенија. Република Македонија постигнала и многу други договори кои што биле на рамноправна основа и биле постигнати. И ние немаме против да се стигне до одредено решение, но решението да биде решение кое што ќе може да биде достоинствено за македонскиот народ и за македонската држава. Ако се оди на решение по секоја цена, како што беше случајот со случувањето на времената спогодба, тогаш ние ќе имаме само времено, неодржливо решение, кое што нема да ја постигне целта. А сметам дека самата клима во Европската унија, која што во последниве 6-7 години е понегативно настроена кон проширувањето, има замореност во Европската унија од проширувањето, барем така говорат и Берлин, и Брисел, и Париз, и Хаг, им дава простор на земјите членки на ЕУ повисоко да ги дигаат билатералните спорови. Ние сме за европско решение, како што има решение Словенија и Хрватска. Словенија и Хрватска имаат територијален спор, кој што е многу поголем од некој ирационален спор за името, многу по-реален. И за што се договорија? Тоа е договарање на европски две влади. Едната членка на ЕУ, другата кандидат за членство. Се договорија. Отвараме преговори за членство со ЕУ и траат паралелно преговорите за членство со Европската унија и течат паралелно преговорите за надминување на спорот. И двете цели се сретнуваат во една точка. Преговорите за членство течат, преговорите за билатералниот спор течат и решението се стигнува во точката во која што се вкрстуваат, а тоа е за членувањето во ЕУ и во истиот момент решение за спорот. На таков начин, ако ние успееме Грција да се согласи да дозволи преговори на Македонија за членство во ЕУ и да се добие поканата за НАТО и во текот на ратификациите на нашето членство во НАТО и во текот на преговорите за ЕУ да се наоѓа решение за спорното прашање, тогаш мислиме дека атмосферата ќе биде многу подобра за двете страни и двете страни ќе имаат заемна доверба дека имаат заедничка цел. Нашата цел ќе биде да се стигне до ЕУ и до НАТО полноправно членство, целта на Грција ќе биде да постигне нешто она што тие сметаат дека треба да се постигне по однос на решавањето на билатералното прашање. Така, многу позитивни вибрации дојде од новата влада за соседите, и договорот и најавата за преговорите со името, именување на името на аеродромот, па некоја неутралност за Косово и ЮНЕСКО во однос на Србија, но еве и за 2 август повторно Српска православна црква не дозволува да го честуваме празникот во Прохор Пчински, каде што е основана новата македонска модерна држава. Меѓувреме се сретна Бугарија, Грција и Србија во Солун, немаше македонски представник, така што повторно некако таа наша позитивна енергија како да е само за домашна употреба. Јас затоа кажав, едно е ентузијазмот кој што ве поведува кога по рамото ве потапка тројца амбасадори, а друга е реалноста на терен. Средбата во Солун, каде што имавме српски председател, бугарски премиер и грчки председател, за нив е добра средба. И не е прашањето што разговарале тие и зошто се сретнале. Прашањето е зошто македонската дипломатија, која што представува сега нуди шарм, офанзива, добронамерност и сервилност, не успеала
да обезбеди место за македонскиот премиер да биде дел на таа средба. Бидејќи на средбата во Солун се разговарало за Македонија без македонски представник. И ние не можеме да се лутиме на Србија, на Бугарија и на Грција зашто тоа го направиле. Ние можеме да забележиме зашто таму отсуствувал македонскиот премиер. Се разговарало и за оној Дунавскиот тек и Вардарскиот тек и Моравскиот тек, да се направи еден пловен коридор помеѓу Дунав, Морава и Вардар и Солун. Но каде е тука Македонија и зошто не присуствувала на владино ниво? Затоа зборам дека сето тоа што се збори како од страна на владата, како менување на политиката, омекнување на политиката и соработливо со соседите и добра волја, треба да го видиме преточено во реалност на терен. Но за жал, се уште го немаме видено. И сега имавме една изјава на премиерот Заев од Сараево, кој што вика ги рачистивме сите прашања со председателот Вучич на Србија, и имаме изјава другиот ден од српските власти, од Српската црква, дека нема повторно да има чествување на Прохор Пчински по однос на македонската државност и Илинден. Затоа викам дека зборовите се лесно да ги искажете, сервилноста е лесно да ја понудите, но заштитата на националните интереси и реалноста во односите со соседите треба да ги покажете на дела. А сега за сега, освен зборови, флоскули, не гледаме дека на дело Македонија има нешто направено за да ги подобри своите национални позиции. Ќе ми дозволите уште некои прашања од гледачите. Зошто ВМРО ДПМН дозволи во нивно време да се изведат над 200.000 бугарски пасоши, а сега се против некаков си договор со Бугарија? Република Македонија според Уставот дозволува двојно државјанство. Тоа што, например, не го дозволува Сојузна Република Германија. Соединетите американски држави дозволуваат двојно државјанство. И во Македонија не можете на поединец да му забраните, доколку има основа, да добие американски, бугарски, швајцарски, турски или некој друг пасош на земја која што дозволува исто така двојни државјанства. И јас ќе ви кажам дека според она што го имам како сознание од луѓе, наши пријатели, роднини, комши и слично, сите оние кои што извадиле 99% пасоши на земји членки на Европската Унија го направиле тоа од прагматични причини, за да можат полесно да функционираат на економскиот пазар на ЕУ. Нема тука никаква подлабока суштина на доведување во прашање на нечив личен, национален или јазичен идентитет. И затоа сметам, од друга страна, дека и Бугарија, вице-премиерот на Бугарија пред неколку дена даде изјава во Република Македонија, во Западна Србија, во Молдавија и во Украина, тоа беа неговите зборови, дека гледаат мали, но значајни резервоари за демографско надополнување на она што Бугарија го има како демографски проблем. Бидејќи се членка на ЕУ, се членка на НАТО, но демографијата на Бугарија во последниве 15 години драматично се влошува и опаѓа. И тие се обидуваат преку политиката на издавање на пасоши, но и преку други стимулативни мерки да увезат население. Од Република Македонија мислам дека тоа не успеваат да го направат, освен што иматели на македонско и бугарско државјанство успеваат со таквото државјанство да се задоволат свој некои економски потреби за фирми или нешто друго на европскиот пазар. Добро, многу мина во ова, сега овие денови обвинуваат дека доста членови на ВМРО ДПМН функционери имаат бугарски пасоши, за бугарско минато се зборува, многу мина се спрашуваат каде тоа вие сега сте толку далечни со Бугарија. Со Бугарија ние имаме добри односи, имаме желби за пријателски односи, имаме желба за еден, како да кажам, заеднички сојуз и перспектива во рамките на Европската Унија, но со задржување на своето достоинство. А инаку, кога збориме за бугарски пасоши, поседување или непоседување, имаше еден интересен случај пред изборите со господинот Зетири Чауш. Тие отвориле една посебна работилница со добро уходани направи и произведувале фалсификат лични карти и пасоши, меѓу кои во најголем дел фалсификувани бугарски пасоши за челниците на ВМРО ДПМН. За Никола Груевски, за Антонио Милошовски, за Илија Димовски, за Владко Ѓорчев. Целта била, но за среќа полицијата го откри тоа навреме,
за време на изборната кампања тие фалсификувани бугарски пасоши да се покажат во јавност и да кажат еве го Груевски, Милошовски, Ѓорчев или Јадимовски имаат бугарски пасоши и ние наместо да збориме за нашата економска програма, да се правдаме за тоа дека немаме двојни државјанства. Значи, до таму се одеше во злоупотреба на стереотипите кон соседна Република Бугарија од страна на Социјалдемократскиот сојуз во изминативе 30 или би рекол 70 години, што сега навистина е чудно што за една недела, за еден месец се случува ваков пресврт, каде што сите спорни прашања кои што Република Македонија досега се обидувала да ги држи на одредена македонска позиција по однос на договорот, господинот Заев ги прифаќа веднаш, анблок, само за да се допадне на меѓународна сцена. По многу нешта сте различни со владеачката партија СДСМ, но во едно нешто сте слични, сакате ЕУ и НАТО како две најголеми македонски партии, но ете Македонија нема се уште свој амбасадор во Европската унија. Конечно ќе се договорите ли околу името и презимето и кога можеме да очекуваме кога веќе толку сме за Европска унија да имаме свој амбасадор таму? Па тоа е едно прашање кое што беше актуелно пред еден месец од прилика. Владата имаше кандидат за амбасадор во ЕУ, тоа беше доскорешниот пратеник Александар Николовски од Охрид, кој што има многу добра репутација на меѓународен план, бидејќи стана и подпредседател на парламентарното собрание на Советот на Европа во Страсбург. Ги помина сите фази и тестирање и завршен разговор пред Министерството за надворешни работи, ги доби акредитивите од сите 28 земји членки на Европската унија. За после доаѓањето на новата влада, првата одлука што ја донесува, и тоа без повикување на ниеден закон или член од законот или од уставот, да го спречат, да го запрат упатувањето на господинот Николовски како амбасадор во ЕУ. Што покажува тоа? Тоа покажува дека двете партии зборат дека имаат заеднички приоритет, членство во ЕУ, и дека тоа треба да биде прашање на заедничка доверба, но партијата СДСМ не сака да упати еден кадар во Брисел, токму затоа што тој кадар не доаѓа од нивните редови. Ќе ве потсетам на нашата доблест по таквите прашања. Кога ВМРО-ДПМН беше владеачка партија, ние, членот и поранешниот пратеник на СДСМ господинот Нано Ружин, го испративме да биде амбасадор на Македонија во НАТО. Со тоа испративме еден сигнал. Прво, дека ние на внатрешен план немаме разлика по приоритетот за членство во НАТО, и второ, во самата НАТО организација испративме порака дека ние како нација сме обединети и дека тој човек, без разлика што доаѓа од опозицијата, ќе го представува интересот на целата држава, и со тоа владата покажува доверба и кон опозицијата дека има заеднички приоритет. За жал, СДСМ гледа тесно партиски и имавме за прв пат случај каде што 50 пратеници од парламентарниот совет, од парламентарното собрание на Советот на Европа од Страсбург се потпишаа кон една критика, кон една резолуција, декларација упатена до Министерството за надворешни работи за заштита на репутацијата на македонската дипломатија, барајќи процедурата која што господинот Александар Николовски како ополномоштен амбасадор ја исполнил, да биде заштитена и истиот да биде упатен за амбасадор. Но очигледно е дека СДСМ, сегашниот министер Никола Димитров и премиерот Заев ја немаат таа големина и величина да кажат во ред. ЕУ е наша заедничка цел и ќе упатиме како доверба и подадена рака кон опозицијата човек кој што ќе може од нивните редови квалитетен човек да представува целата држава. И гледам дека владата нема капацитет околу тоа прашање да разговара со нас за постигнување на консензус. И за самиот крај повторно доаѓаме, иако темата беше договорот за добрососедство, до една, да речам, неконтинуирана надворешна политика, да ги кажеме црвени линии, да ги кажеме наша заедничка национална граница, до каде, зашто и како може се преговара, па во тој фокус новиот министер за надворешни работи, дали се обиде во овој период да оствари контакт со вас како поранешен министер за надворешни работи, со претходниот министер, колку вие практикувавте во овие ваши години на министерување да добиете совет, да прашате за совет од вашите претходници, тоа што е можеби пракса секаде во светот, или едноставно се држите до она што вие го работите? Зависи од личностите. Јас како министер за надворешни работи со
речиси сите предходни министри за надворешни работи сум остварил средби на почетокот на мојот мандат и во текот на мандатот, за да прашам едноставно за мислење, препорака, состојба за текната ситуација. Сум имал корист од таквите средби и би издвоил една. Тоа беше 2008 година, на моја покана и поранешната министерка Илинка Митрева го прифати тоа, направивме заедничка посета на официјален Париз, за да лобираме за членство во НАТО. Таа е франкофон, беше уважена во тие кругови. Јас како министер одлучив да ја поканам да биде дел од делегацијата и заедно да се сретнеме со францускиот министер за надворешни работи и да ја изложиме нашата желба и приоритет за членство во НАТО, но да ја представиме и реално нашата обединетост како политички партии, кога збориме за НАТО, дека збориме во еден глас, без разлика дали сме од ВМРО или сме социјалдемократи, или сме од ДУ, или сме од ДП, или од не знам која партија. За жал, со потегот на сегашниот министер да го дисквалификува Александар Николовски од амбасадор на Македонија во Европската Унија, тој покажува дека од старт не подава рака за соработка и ексклузивно си ја превзема одговорноста само на себе и тука не ја вклучува, или барем во овие моменти, не сака да ја вклучи опозицијата, да работиме заеднички на националните приоритети. Имаше своје обраќање пред Комисијата за надворешна политика, тоа беше се до сега што сме го имале како заеднички контакти. Тоа обраќање заврши недовршено, со една пауза во моментот кога побаравме да каже нешто повеќе или да го представи договорот помеѓу Македонија и Бугарија. Добро, час и 15 минути, горе-долу се надам дека опфативме од се по нешто. За крај, иако има жешко лето, прашање до вас, има ли простор за годишен одмор? Веројатно ќе има простор за годишен одмор кон средината на август, но и доколку нема, иако работиме цело лето, имаме поважни приоритети, не е страшно. Добро, ви благодарам за гостувањето во моја емисија. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Останете и понатаму со најредната телевизија Македонија, телевизија Сител. Имајте убав и пријатен ден и се гледаме повторно утре.